Песната на Сватба Меканат е одскочна даска на познатиот фолк пејач Спасен Силјановски. Тој при гостувањето во импродукција истакна дека од сите негови хитови, оваа песна е неговата омилена. Мајко, не жали ме, не жали ме. Спасен Силјановски веќе долги години обстојува на македонската естрада, а зад себе има оставено бројни хитовски рефрени. При неодамнишното гостување во емисијата Промо, тој откри дека неговата прва песна, која носи наслов «На свадба ме канат», најмногу му лежи на срце, бидејќи токму таа е одскочна даска во неговата музичка кариера. Ова ми беше моја прва песна. Со оваа песна ја почна мојата кариера. Доста и денес има 8 години откако ја испеав. Ја барат, ја слушаат и е доста атрактивна. На сите, буквално на сите веселби, можам да кажам за неја дека таа ми е една од моите, па и најомилена песна. Да речем, кога ја слушам, секогаш ја слушам со некоја ја пеам со посебна емоција, затоа што таа од со таа песна отворив нова страница во мојот живот. Сношти ми дојдоја, мамо, моите другари. Моите другари, мамо, кај мене на гости. Моите другари, мамо, кај мене на гости. Познатиот фолкер веќе работи и на неговиот нов албум кој треба да излезе наредната година. Спасен открива дека на албумот ќе има 10 песни, од кои 8 ќе бидат негови авторски, а ќе има и 2 преработки на стари македонски песни, кои досега никој друг пејач не ги има отпеано. Мајко, не жали ме, не жали ме. Стара мајко, не плачи за ме.